Zajdi, zajdi, jasno sonce, zajdi, pomrači se, jasna le mesečino, begaj udavi se, crnej goro, sestro, devajca da crne ime, ti za tvoj te lisja le goro, ja za moj ta mladost. Tvoj te lisija goro, sestro, pak ke ti se vrata, moj ta mladost, gorole sestro, da se vrati. Почитувани дами и господа, почитувани присутни, гости од земјава и странство и потомци на Джидимирците, ви посакувам добар ден и срдечно добре дојде на денешниот свечен чин на осветување на селските гробишта во Джидимирци. Велат, ако сакаш да знаеш кој си, откаде си, откаде ти е потеклото, корените на постоењето, посети ги локалните гробишта. За жал до денес, еден дел од вас ја немаа таа можност, но со престојниот чин на осветување на селските гробишта, воидина ќе можете да доаѓате на ова место
и да запалите свечи во чест и во спомен на вашите најблиски кои почиваат токму овде. Од името на форумот Джидимирци упатуваме јавна благодарност до одговорните во Министерството за одбрана на Република Македонија и до командата на гарнизонот Криволак, кои овозможија спроведување на сите необходни активности за реализацијата на денешниот настан. Истиот го започнавме со антологијската македонска народна песна «Зајди, зајди», во изведба на членот на македонската опера и балет господинот Ернес Ибраимовски. Дозволете ми од име на организаторот да ги поздравам еминентните гости кои се денеска присутни меѓу нас. Господинот Трајче Петров Масларот. Господинот Самуел Филиповски, поранешен амбасадор на Македонија во Словенија. Госпоѓата Весна Борозан, поранешна амбасадорка на Македонија во Австрија. Господинот доктор Јован Лазарев. Полковникот Љубенчо Петровски, командант за обуки и доктрини. Господинот Ванчо Апостолов, градоначалник на општина Неготино. Пратеникот во Собранието на Република Македонија господинот Панчо Минов. Градоначалникот на општина Велес господинот Славчо Чадиев. И градоначалникот на општина Демиркапија Трајче Димитриев, еден од најактивните учесници во подготовките за денешниот настан. Почитувани, во продолжение од програмата, ќе имате можност да слушнете неколку македонски и словенски песни во изведба на членовите на хорот Франце Прешерно од Скопје под диригентската палка на маестро Шопов. Повелете. Yeah.
proste grmovje in zelene trave. Zdaj pa raste grmovje in zelene trave. Bog grmovje posekal, travico Почитувани, малку историја. Научните истражувања потврдуваат дека името на селото потекнува од личното име Djidimir или од топонимот Djidimir што значи дол или рид, што подоцна во изговорот било турцизирано при што настана обликот Djidimirci. Под името Djidimirci за прв пат го сречаваме во попис од 1519 година, кога имало 43 семејства, 12 неженети и 5 вдовици, сите православни, освен еден муслиман. Низ вековите Djidimirci е спалувано, раселувано по цела на оружје, на природата, чумите, но, како и при сеидбите кога некое семе ќе падне под камен, друго пилци ќе го исколваат, а само едно е доволно да фати плодна почва и никне, па од него да се намножат други. Така и ова село се раѓало одново и одново. Со македонското население, Djidimirci неслучајно е од првите и најсилни бази на отпорот кон отоманскиот јарем. Желбата за слобода од почетокот на 20-тиот век со комитите како Djidimirецот Risto Vitanov Patrički кои ја водат борбата против разните порабувачи, го прави јадро на непокорот. Во тиквешкото востание од 13-та година, селото осветнички е пеплосано, а погубени се и повеќе жители. За време на народно-ослободителната борба 41-45, патриотизмот на Djidimirчани повторно доаѓа до израз. Од поствоениот период, па до денес, ова село допринесува во развојот на македонската државност преку помалку значајни поединци, но и такви кои оставиле свој белек. Од помалку значајните, но не и понезначајните личности е и последниот иселеник од Djidimirci, Чичко Трајче Петровски, кој покрај своите над 90 години старост присуствува на денешниот настан. Од оние пак кои оставиле свој белек е поранешниот председател на Собранието на Република Македонија доктор Љупчо Јордановски, кој во повеќе месечен период 2004 година беше и вршител на должноста председател на Република Македонија и наш амбасадор во Соединетите Држави. Покрај него, од Djidimirci е и доктор Јован Лазарев, обществена личност и вршител на важни државни функции од осамостојувањето на Македонија до денес. Велат историјата ја пишуваат возрастните, а иднината останува на младите. Во продолжение, младата Ивана Токму накратко ќе ни раскаже дел од приказните кои ги слушала од својот дедо Александар. Повели. Денеска сум прв пат овде во село Djidimirci, од каде што всушност и потекнува. Со самото доаѓање, местото се врежа длабоко во моето срце и сеќавање, каде што ќе остане за секогаш. Сега ја разбирам на смевката на лицето на мојот дедо Александар, секогаш кога ми раскажуваше за неговото родно село Djidimirci, за огромните тикви и најубавите лубеници, толку сладки,
што се надевам дека секој кој еднаш ги пробал, би посакал сега да се пред нас да со слаз да бидат изедени. Уште ја слушам громогласната смеа на луѓето, секој пат кога дедо ми ми ја раскажуваше приказната за жената која што секогаш барала поклон од незиниот маж. Еднаш, кога тој отишол на пазар во неготино, се сетил на жена му и решил конечно да ја изненади. Во тоа време изборот бил мал, а тој не знал што се купува за поклон. Па вртејќи се околу, видел едно убаво спакувано кутивче, на кое пишувало сапонија осјек. Иако не знал што е, го купил. Кога си дошол и го дал долго очекуваниот поклон, таа го одвиткала, ама не знаела што е, ни што да прави со него, под радозналост го пробала, почнала да го јаде. Кога пења почнала да излегува од незината уста, таа го оставила сапунот, а на тоа мажот и рекол: «Пењавел се, не пењавел, паре сам давал». Денеска сум горда што моето потекло е токму од ова прекрасно место, со Божија убавина, високи планини и недогледни полиња. Но посебна благодарност и гордост во мене буди тоа што денеска целата фамилија е собрана токму на ова место, со единствена цел – Джидимирските гробишта да ги заштитиме од заборав и да ги уредиме со православни обележија. Со овој голем и хуман чин можеме да направиме многу за нашата душа и за покојните кои се погребани на Джидимирските гробишта, а со тоа ќе го зачуваме нашето село Джидимирци и ќе оставиме вечен спомен за наредните генерации. И благодариме на Ивана, а дел од присутните денеска своето детство го имаат поминато токму на просторот на кој сме денеска. Своите сеќавања на тоа време чи ги евоцира господинот Ристо Витановски. Повелете. Джидимирци спаѓа во Неготинската општина. Општината е дел од Иквешкиот регион. Положбата на селото е на левата страна на реката Вардар. Селото живее во некоја нераскинлива врска со реката. Во најнискиот дел на полето на селото се така наречените лаки, каде што се најдобрите бавчи за зеленчук и најдобрите ниви за прочените тиквешки лубеници. Горе на ридот се сместени куќите на 50-тина домаќинства, училиштето, малата селска црква и вечниот дом на многу значени, знајни и незнајни генерации. Жителите на селото живееле од земјоделие и сточарство. Се одгледувале овци и друг покрупен добиток, кој често страдал од војлци кои доаѓале од правец на Лакавичкиот регион. Се сеело афион и садело памук и тутун. Ние го запамтивме селото по многобројните трла на овци и карактеристичните цветови, розови цветови на афионот. Афионот во Тиквешијата го донеле некои војници во цевките на пушките во средината на 19. век. Веќе во 1893 година се произведени 79 тони опиум, кои се однесени во Солунското пристаниште за испорака во Турција. Тиквешкиот опиум содржи од 14 до 16% морфиум, што го прави еден од најквалитетните во светот. Додека во Кина тој процент се движи од 3 до 5%. Сето тоа се должи на добрите временски услови и почвата. Покрај опиумот се приведувало и масло за јадење како производ од семето на афиумот. Тиквешкиот опиум бил баран на пазарите во Франција, Германија и Швейцарија. Само 2% од вистинската вредност на афионот останува на тлото на Македонија. Кон крајот на минатиот век, во другата страна на реката Вардар, изградена е железничката линија Скопје-Солун. Проаѓањето на железницата не го изменило многу животот во селото. Селото живеело некој свој живот, исполнет со тешка полска работа, со жешки медитерански лета и ладни зими. Топлите лета допринесуваат да во селото нема многу вода. Покрај селото имаше една суводолица во која, кога на околните ридови имаше обилни врнежи, се претвараше во огромна бујца која носеше све пред себе. Преминувањето на реката Вардар во правец на Кукуричани одело со коработ или со газење на реката.
па луѓето биле принудени да ја газат реката товарени со разни торби, куфери и нивните ситни деца. Кој еднаш не го преминал вардар, прегазувајќи го, не може да зборува за животот во Джидимарци. Јас го запамтив Джидимарци како мало и немногу богато село, но со луѓе со извонреден карактер, вредни, љубезни и многу тивки. Ние како деца живеевме кај бабами во селото, дружејќи се со нашите роднини од фамилиите Станоеви, Голубовски и семејството на Вангел Лазаров. Преку летото доаѓа и нашите братучеви од фамилијата Лазовски од Словенија. Железницата беше пат по кој младите луѓе одеа во големите градови Скопје и Велес, секој со својата среќа и судбина. ЈНА го исели селото во 1968 година. Ова е средба на постарите и помладите поколенија кои потекнуваат од селото после 50 години. Некој носел голема љубов кон селото за да не собере после толку години. Нашиот драг братучет Тасе Ладовски, може би преку оваа средба ќе ја оствари големата желба и сон, затоа што тој никогаш не заборави од каде потекнува и каде е роден, бидејќи срцето му остана тука, во родното село Джидимарци. Благодариме за обраќањето. Во продолжение ќе имаме можност да уживаме во две прекрасни македонски народни песни во изведба на хорот Франце Прешерно од Скопје под диригентската палка на маестро Шопов. Повелете. Значи, ова е голем ден за сите генерации и идните генерации кои што ќе се сеќаваат на своето родно место, на своите предци. Ова е голем ден за Тасе и голем ден за цела Македонија. И стварно сонот кој што не знам колку години, 20 години или не знам од кога Тасе сака да го направи тоа што денеска, тоа е една толку душевна, толку ме исполнува тоа што денеска се случува, да не заборавно. До крајот на мојот живот ова нема да се заборави, верувам и на сите вас. Тасе е роден овде, неговата втора домовина е Словенија. Затоа јас направив спој со словенски, со Франце Прешерн, словенските песни кои што исто многу му значат на Тасе и со овие наши македонски песни што сега ќе ги. Ајде слушај, слушај, краеше ангел, што
Pjevanj mi leži jedna od najumiljenite horskih pesni bo Slovenija. Nema slovenski hor koji što ne ja pe bolen leži. Oni meni. Од присутните на форумот Djidimirci дознав дека еден од најзаслужните за одржувањето на денешната средба е господинот Павле Рибарски, кој уште од времето на поранишна Југославија студирал во Љубљана, каде што впрочем и ја запознава својата денешна сопруга, која наедно е и председател на културното друштво Франце Прешерн. Господинот Рибарски ќе ви се обрати во продолжение. Повелете. На мене ми било судено овие своји емоции, наплив на емоции, да ги изразам преку ово нешто напишено. Чест ми е тоа да му го поклонам на господинот Тасе и се вика Djidimirci. Тоа е песна која е напишена од мене, лекторирана од Кате Лазовска, а лектор е ова, рецензент е Надежда Цебова. Во продолжение сакам да ве запознаам со содржината на оваа песна. Djidimirci криволачко. Низ Djidimirci некогаш историјата минувала. Се живо и диво овде било. Минуваш
одговор на прашањата нема, денес веќе се е немо. Djidimirci, село мирно, населани вредни земјоделци, дом и било. Колку дечиња израснало ово село, колку од нив ни светот трасеало, колку покојни души на оној свет испратило, колку од тие нови корења длабоко засадиле, нови фиданки израснале. Денес веќе куки нема, ама заветот за мир и вечен спомен, за мир, за вечен спомен на душите покојни, та се Лазовски од мермер споменик подигна, да се памети, да не се заборави се она што некогаш во срцата им било. Тие спомени, тие од мермер споменици, тоа мило од тасе со неизмерна љубов за огништата направено на селаните, треба во сеќавањата, во срцата да им остане се она што им е мило, што некогаш овде во Djidimirci било. Благодарам. Почитувани присутни, изминативе денови имав можност и чест да го запознаам господинот Тасе Лазовски, за кого сите овде зборуваат со најубави зборови. Немам што да додадам, и освен да кажам дека одамна не сум сретнал човек што кон работата, кон настанот, има пристап со таква една посветеност, со самопрегор, со љубов, и со целосно негово предавање кон ова на што сме денеска присутни ние сите овде денеска. Чести и задоволство, тоа е мое, господин Тасевски. Инаку, токму господинот Тасе Лазовски е еден од главните иницијатори и реализатори кој беше вклучен во овој проект, и сега ќе ви се обрати и ќе ве поздрави. Повелете. Пред 20 години, една година помалку, една година помалку, повише, си викам, абе, дај да направам нешто за ова Djidimirci. Тука сум зраснал, тука, кочушката не беше тука, на баба ми, сиромаси беме, ама мајка ми, татко ми, со душа. И пре мама да ми умре и татко ми починат, и викам, мамо, ќе направам нешто за Djidimirci. И многу фала на министерството, многу фала на десетини човеци кои ми помогна, не можам сите да ги набројам тука, а на крајот господин Рибарски беше тој кој ни го отвори вратата до министерот и до сите тие кои ми дада писмено може. Еве тука е господинот командантот од Криволак, и нему еден аплауз за се што Ве молам, нуму да речете, па зошто треба да се евидентираме, зошто треба да пишеме? Треба да знаете, ние сме тука во територија каде војни, војни полигон, тамо важат други закони, тамо важа некоја дисциплина, ред. И ја уште еднаш, фала на нив. Брез вас, брез било кој сте тука, воа не би било никогаш направено. Не е проблем пари, проблем е секогаш
волја, сакаш ли нешто да направиш, ако сакаш, секој што успееш. Ако е нешто добро, а воа, за сите веќе е добро. На нас, сите вас. Сакам прва сабота во јуни ми е одобрено од команда да можеме еднашна година се најдеме тука и предлагам на прва сабота во јуни да се најдеме пред капија во 11 сатот и да дојдеме тука да се поклонуваме нашите покојни. Не ме питате кога вамо. Прва сабота во 11, кога ќе влечеме. На вас, млади, кои сте тука, има нешто млади, вие треба да терате, ми ја постарите, ќе ви помогнеме. Thank you.